Благодарам за прашањето, поврзано со темата која што и преходно ја почнавме да ја дискутираме со преходната партнерничка. Значи, јас на почеток би кажал дека постои сериозна разлика помеѓу екстерното тестирање и државниот испит. Екстерното тестирање, фокусот е насочен кон наставниците во основните и средните училишта во смисла дали ја даде точната оценка на ученици, бидејќи во основни и средни ученици. Ако ги оцениле со петка, дали знаат за петка или за тројка, ако ги оцениле со двојка, дали знаат за двојка или за четворка, и согласно тоа, колку попрецизно ги оцениле, толку подобро се рангирани на една ранг листа што се прави на крајот на годината, а колку попогрешно ги оцениле, се полошо рангирани. Највисоко рангираните наставници на крајот на годината добиваат одредени финансиски награди во наредните плати во наредната година, а најниско рангираните, оние што се на дното на листата, добиваат одредени финансиски казни со цел да бидат стимулирани да се подобрат. А овие пак првите што се највисоко рангирани да се стимулираат да продолжат така во смисла на правилно и реално оценување на учениците. Кај државниот испит, целта е друга, фокусот е друг. Фокусот е минимум знаење на студентот. Тука не се занимава овој концепт со тоа колку реално оценил самиот професор, веќе професор, бидејќи тука станува за факултет збор, туку дали студентот има барем минимум знаење за шеска. Доколку нема, целта е преку овој државен испит да се натера студентот да го научи тоа што го пропушта. Дали студентот има минимум знаење? Тоа е главниот фокус. Тука немаме реперкусија некоја на професорите, ниту казни, ниту награди, ниту пак државниот испит се занимава со воопшто со професорите. Туку само се фокусира на минимално знаење на самите студенти. Државен испит, како што предмалку кажав, има во повеќе држави во Европа, во Полска, во Чешка, во Словачка, во Унгарија, и тој се спроведува повеќе од 100 години во тие држави. И нема никаков проблем. Сите студенти со генерации го полагаат и им помага многу во воедночувување на критериумот за минимум знаење. И така ќе се случи на нашите факултети во различни универзитети, во различни градови, минималната оценка што ја даваат на студентите да мора да биде уедначена. Шеска на, пример, економскиот факултет во Скопје и на економскиот факултет во Тетово, односно во Куманово, бизнес администрација, да има исто знаење. Понатаму, полагањето на државен испит, како што веќе споменав, ќе биде обврска за студентите кои ќе се запишат од следната учебна година, од 2015-2016 учебната година, значи септември 2015 што ќе почнат со студирање. Првото полагање би било некаде кон средината на 2017 година за оние кои дотогаш ќе ги завршат испитите од прва и од втора година. Инаку, класично екстерно тестирање на универзитети, како што опозицијата овие недели го нарекуваше државниот испит, значи класично екстерно има во државите како Британија, Австралија, Ирска, Данска и други, но во нашиот случај не воведуваме екстерно, туку државен испит кој што го има во овие држави што ги споменав, Полска, Чешка, Словачка и Унгарија, зборамо земите во Европа. И уште еднаш ќе нагласам, не е целта да се види дали реално студентот има знаење за десетка или за деветка или за осмица, туку дали има најмалку за шеска. Доколку нема, како што кажав, преку можностите за преполагање, да се натера студентот да се стекне со минимално знаење и кога ќе излезе со диплома, да системот е сигурен дека тој студент има барем минимално знаење за природна оценка. Овој систем веќе функционира на медицинскиот факултет, значи државен испит на медицинскиот факултет има одамна, но одамна се воведе и на два пати полагање на тој државен испит на медицински факултет, односно после втора година и на крајот на студиите,
Така што од тој аспект тоа не, ова не е целосна новина, да речеме, таа веќе постои на студиите на медицински факултети, таму немаме никакви проблеми со овој испит. Оние студенти кои што ги гледавме во минатата недела кои протестираа, всушност дури и да сакаат нема да полагаат државен испит од причина што не се запишани по програма во која што се предвидува државен испит. Исто така студентите кои што студираат на било кој универзитет, независно дали е приватен или државен, ќе треба да го полагаат овој државен испит, кој што ќе биде полаган во државни центри, значи во специјални центри, надворот просториите на универзитетот, и ќе биде спроведен од страна на одборот за акредитација, кој што е главно составен од универзитетски професори. Она што е значено е дека чекорот се прави со цел да им се помогне на сите студенти. Прво да им се помогне на оние студенти кои што без знаење дошле до одредени оценки и може да дојдат и до диплома на тој начин, затоа што тоа понатаму ќе им се одрази на животот. Тоа не е добро за нив. Понатаму немањето знаење и навика за учење ќе им се покаже на животот како многу штетно. И порано или подоцна, дали кога ќе бараат работа или кога ќе се вработат, па ќе сакат и да го задржат работното место или да напредуваат, ќе се соочат со проблеми. Но исто така, ова е значено и за студентите кои што со знаење, со учење, со посветеност и одговорност ги полагаат испитите. За да не бидат во неравноправна положба во смисла некој друг да ги положи, односно да доби оценка без знаење, а тие сепак да бидат во ситуација да со многу повеќе трук и посветеност да дојдат до својата оценка. Она што исто така е значено е дека испитот ќе се полага компјутерски, испитот ќе се полага на начин на кој што нема да може да биде, да има разни препишувања и слично, софтверот ќе одредува прашања од голем базен на прашања, кој што ќе биде преходно неколку месеци објавен. Значи, секој студент ќе знае кои се прашањата од кои што не му може да му се падне одредено прашање. Прашањата во тој голем базен ќе бидат извадени од наставната програма која што самиот универзитет и факултет ја доставиле до одборот за акредитација и се декларирале дека студентите ќе учат од таа програма. И што се несе до писмениот испит, веднаш по завршувањето на последното одговорено прашање, секој студент ќе го знае, ќе ги знае бројот на бодови што ги освоил, дали положил, дали паднал. Самиот компјутер ќе му ги презентира, а на огласна електронска табла сите во просторијата ќе може да ги видат бодовите кои што ги добил секој одделен студент. Така што не постои простор за нешто подоцна да се промени, да се додаде, да се одземе или било што. Веднаш во моментот кога се одговара последното прашање, и самиот студент пред него на компјутер и сите други студенти во салата и испитната комисија ќе може да го видат резултатот на секој од студентите. Како што кажав, се подели испитот на два дела со цел да им се помогне, затоа што понекогаш кога ќе дојде студентот на крајот на студиите може да позаборави нешто што го научил и го полагал во прва година, затоа се дели на два дела со цел да им се помогне, додека им е посвежа материјата што е положиле да го положат и државниот испит. Дали ќе има и усен испит, тоа се уште се дискутира или практичен, тоа е се уште во фаза на разработка и веројатно за некој одреден период Министерството за образование, кое многу посветено работи на овој проект, ќе излезе со финалниот концепт. Тоа се отприлика основните работи за кои што треба да се знаат. Штом се заврши финалниот концепт, нацрт законот ќе биде испратен во владата. Штом владата ќе го усвои нацрт законот, ќе го даде на јавна расправа, која што веќе е почната во една ваква фаза, но ќе го даде на јавна расправа и со текст. Сега е без текст. Значи, по усвојување на нацрт законот, текстот на нацрт законот ќе биде даден во јавна расправа. По јавната расправа повторно ќе се врати на влада
со предлог на закон и тој предлог на закон ќе дојде до собранието на Република Македонија. Еве вака, тоа е отприлика планот и нашите размислувања во владата и пред се во Министерството за образование, кое што го работи овој проект и кое што многу посветено се фокусира на подобрување на квалитетот и на образованието и воедначеноста во знаењето за минимална природна оценка. Благодарам. Благодарам и јас. Дали пратеникот е задоволен од одговорот, односно дали сака да постои дополнително пратеничко прашање? Има збор пратеникот Николовски Александар. Колето. Благодарам, председателе. Мислам дека голем дел од дилемите кои што се отворија во јавност или од информациите кои што се појавија се разрешени и имаме целосно спротивни информации од манипулациите кои што ги имавме во изминатиот период, што само јасно покажува на една тенденција која што постоеше. Јас би сакал само кратко да споменам дека постоеше и една манипулација која што е поврзана со тоа кој ќе го спроведува овој државен испит. Имено и тука имаше многу злоупотреби на младите луѓе, каде што се кажуваше дека тоа ќе го прави владата и дека на тој начин ќе се има влијание врз истиот. Само да го споменам примерот на Словачка, каде што испитот се полага пред комисија, која што на ниједен начин не е поврзана со Министерството за образование и наука на Словачка, туку што си една комисија која што е независна и која што е составена од професори кои што се и од универзитетот кај што се полага и од надворешни. Дали имаме, значи дополнителното прашање е дали имаме веќе сознание која би била комисијата која што би го спроведувала државниот испит, односно на кој начин би била формирана таа комисија. Благодарам. Благодарам, пратеникот Александар Николовски има дополнително пратеничко прашање. Одговор се добиете господин Гориевски Никола, претставател на владата на Република Македонија. Благодарам. Нашиот закон се уште не е спремен, но размислувањата за сега одат во правец да, како што предмалку и начнав, државниот испит да го спроведува одборот за акредитација, кој што ќе биде составен од главно од професори и предност за учество во тој одбор ќе се даде на професори кои што имаат најмногу издадени статии и во изданија со импакт фактор. И тоа со повисок коефициент на импакт фактор, што значи професори кои што добро котираат и меѓународно, чии што истражувања и статии се примаат во списанија со фактор на влијание со повисок коефициент, што значи нивното научно работење има поголема тежина отколку само локална. Тоа се обично и професори кои често патуваат на други универзитети, во други држави, на посилни универзитети, држат и предавања на посилни универзитети, ги знаат системите во поразвиени држави, така што веруваме дека тоа ќе бидат и професори со посилен интегритет и со поголемо искуство стекнато од нивните престои научни, образовни и така натаму надвор од Република Македонија. Тоа е одговорот во однос на спроведувањето, значи спроведувањето за сега според размислувањата се предвидува да го спроведе одборот за акредитација.